Скандалозниот обид за промена на раководството на исламската верска заедница среди изборна кампања има очигледна политичка позадина, а целата операција треба да испрати неколку јасни пораки. Експертите кои ги консултираше Алфа во целиот случај препознаваат своевидно тактичко мешетарење, при што се испреплетуваат интересите на високи политички, религиски, но и судски инстанции. За аналитичарот Бранко Ѓоргиевски ситуацијата е едноставна. Рејсот Сулема Реџепи со своето однесување им е дојден преку глава на сите, но начинот на кој беше подготвен неговиот острада доказ за непринципиелното и недозволиво мешање на власта тамо каде што не е местото. Ова се случува неколку недели после оној ултиматум на Рејсот и за Каната дека во 700 џами во државата ќе се збори против власта заради тоа што не им се враќаат имотите на исламската верска заедница вака. Ако на ова се надоврзе и слабиот одзив на албанците во првиот круг на председателските избори, очигледно е дека некој помислил дека нискиот одзив се должи и на тоа што било зборувано на петочните проповеди во македонските џами. Веднаш по објавата на претендентот Скендер Бузаку дека со судска одлука тој станал нов рејс, самиот Реџепи директно ја обвини власта дека му врши пуч и најави дека одсега ИВЗ е во директен судир со моменталните станари во Белата палата на Илинденска. И додека Дуи застана на негова страна, а спроти својот коалиционен партнер, подпредседателот на СДСМ Мухамед Зекири во серија изјави потенцира дека тоа не е ништо чудно, бидејќи криминалци си бранат криминалци, а играта на Дуи и ИВЗ е провиден обид да бараат изговори зошто не може да испорачаат тоа што ветери на изборите. За Ѓоргиевски ова е само доказ за рампантната вмешаност на власта во нешто што треба да биде чисто религиско прашање, а за цел добивање гласови за нивниот кандидат. Сега на потегот е Рејсот и структурите на исламската верска заедница. Дали тие и натаму ќе го заоструваат судирот или едноставно ќе се најде некој компромис во кој што на петочната молитва сега во пресред на изборите ќе се воздржат од било какви политички пораки. Останува отворено прашањето како случувањата во ИВЗ ќе се одразат врз цензусот во вториот круг на претседателските избори, односно колку однесувањето на Реџепи во овој период ќе влијае врз албанските и воопшто муслиманските граѓани за нивната одлука дали ќе излезат на гласање. Одговорот на ова прашање ќе биде познат многу брзо, веќе во недела на 5 мај во доцните попладневни часови.